Интензивно се работи на автопатската делница Гостивар Букојчани. Премиерот Мицкоски, кој направи увид во градежните активности, рече дека по две години празни муабети. Денеска конечно може да се види дел од планот кој го има владата, а тоа е Македонија да биде држава домаќин на три крстосници. Раскрсница транспортна, железничка и енергетска. Тоа е нашиот сон, тоа е мојот личен сон и ќе сторам се како председател на владата да стане и реалност. Од работата изминати ве 4 месеци како влада и 3 месеци како раководство во ЈПДП, можеме да забележиме дека се направено двојно, тројно повеќе работи споредено со 2 години претходно. Од Скопје до Охрид ќе се патува за најмногу час и половина, најави министерот за транспорт Николовски, посочувајќи дека со оваа делница практично ќе се реши најтешкиот дел од она што треба да е автопат Скопје-Кичево-Струга-Охрид. После 50 години почнуваат реални работи на изградба на овој автопат, кој што ќе значи дека помеѓу главниот град на нашата држава и Охрид и Струга ќе се патува за некаде за час и 20 до час и половина, што целосно ќе го промени функционирањето на економијата, но исто така ќе го промени и туризмот. Директорот на Државни патишта вели дека експроприацијата на имотите низ кои треба да поминува автопатот е во тек и дека досега е завршена половината. Остануваат околу 2400 предмети кои треба да финишираат до нова година. Од август месец 2023 до јули, до јуни месец додека дојдов, беа завршени 1117 катастарски парцели. Откако сум дојден, за непол месец, ние ги завршиме тие 1100-1200, или вкупно 2400 откако сум дојден. Ако имам еден месец на уходување на работата, тоа значи 12 пати побрза експроприација. На терен беше и американската амбасадорка Агелер. Според неа, она што се гледа на терен е уште еден доказ за одличното партнерство меѓу САД и Македонија. It has been a lot of work, and I want to thank the government for their very, very targeted approach to moving this, because, as Josh said, this is to the benefit of the people of this country, of the citizens. It will help trade, it will help investment, and as other companies, including large U.S. companies, look at projects like this, it will be the evidence they need to know that investing in this country makes sense because you can make progress. Од Бехтел и Енкапак задоволни што најголем дел од подизведувачите се македонски компании. We have already formed a fantastic project family of approximately 1400 people centered around our project culture of caring for each other and also for the communities and the environment where we work. More than 750 members of the team are local citizens. And they're in all types of jobs. Реагира и партиите. Кога беше во опозиција, Христијан Мицкоски велеше дека договорот со Бехтел и ЕНКА е историски криминал. Дојде на власт, седна во премиерската фотеља и Мицкоски веднаш смени лента. Одеднаш се е различно, се е супер, велат од СДСМ. Коридорот 8, иако го носи печатот на ДУИ, е на сите граѓани и апелираме тунелот од Гостивар до Букојчани да се реализира, бидејќи тоа е најдобрата и најрационалната опција за овој дел од коридорот, пишува во реакцијата на ДУИ. Делницата Гостивар Букојчани е дел од проектот за изградба на коридорите 8 и 10Д. Проектот опфаќа вкупно 4 автопатски делници кои треба да бидат завршени за 4 години и 7 месеци. Сител на терен, Мартин Арсов и Тони Спасевски.